Добра вечер, почитувани гледачи. Добра вечер, почитувани гледачи. Време е за Заспи ако можеш со Драга Милосављевиќ и Горан Момировски. Во оваа недожлива, туку исклучително маглива ноќ во Скопје, особено во Ново Лисиче, каде што јас доаѓам, каде што маглата можете просто со нож да ја сечете, бидејќи потсетува на тесто. Време е да отвориме една тема која што, за жал би рекол, не е стандардна во ова студио, но се чини дека мора да биде. Именно заштитата на животната средина, воздухот, загадувањето на воздухот, на почвата, на земјата, и така натаму, се она што значи здрав живот за сите нас, не само во Скопје се разбира, да земеме само пример Скопје последниве денови е во 10 незагадени градови во светот, меѓутоа не е само Скопје, тука е и Тетово, тука е и Битола, и да не редиме. Некој убедуваше дека сепак не сме толку за никаде. Сараево е пред нас, Сараево чинаме втор најзагаден град во светот, а ние заедно со Сараево сме во друштво на веќе популарните Карачи, Лахоре и така натаму, навистина градови кои што може да се пофалат со исклучително голема загаденост. Значи, за ова исклучително важна тема вечерва разговараме со Невена Ѓоргиевска од иницијативата О2. Добра вечер. Добра вечер. И ви благодарам на поканата. Да, беше задоволство се разбира, затоа што ова е тема која што за жал се отвара најчесто во ова време, ноември и декември, кога граѓаните директно можат да го почувствуваат она за кое што вие зборувате години наназад, со голо око, со носот и со устата можат да забележат што всушност се случува. Решенија постојано се ветуваат, секоја нова гарнитура на власт, секој амбициозен политичар ќе ви каже да, има планови, има проекти, меѓутоа на крајот на денот, на крајот на годината повторно се враќаме на истата работа. Скопје и цела Македонија буквално се гушат, се трујат, причините се безбројни, меѓутоа просто не знам од каде да почнам поред, што се сакам да ве прашам. Едно е сигурно, ако градот, и покрај тоа што градоначалничката вели дека не е меѓу најзагадените во светот, таа имала некои своји изгледа мерни единици кои што тврдуваат поинаку од сите други, ако градот Скопје и генерално Македонија се меѓу најзагадените во светот, и ако тоа е така за сите освен за градоначалничката, тогаш нешто дебело не чини во оваа држава. Дека не чини нешто да чиним, би рекла, добро би било. Многу работи не чинат, сега во однос на темиве околу загадувањето, страмота е да се споредуваме во тоа дали сме први, втори или десети. Ние на таа листа воопшто не треба да се наоѓаме како една европска земја, да речеме, која претендира да биде во ЕУ, затоа зашто дишиме ненормално загаден воздух. Сето тоа влие врз здравјето на луѓето. Оние цифри што се покажуваат и што растат од година во година на болести, на умрени лица кои се должат на загадувањето се во пораст. Така да, ние со загадување и од 70 микро на метар квадратен веќе сме загадени. Значи, да не зборам за овие што се троцифрени вредности што се појавуваат сега и што треба да се алармираме. Алармот се знае, ако се неколку денови последователни, треба веќе да се вклучи алармот и да имаме мерки. Меѓутоа, тие мерки секогаш се сведуваат некој проформа бесплатен превоз, ограничување на градалиштата, што не е баш така добро изведено и чекаме до следниот ветер, бидејќи се покаже дека единствено ветерот не спасува нас во вакви ситуации. Во однос на тоа што минативе години имавме некое намалено загадување, може се должи на дел од тоа што некои јавни установи и други го пренаменија грејењето, меѓутоа тоа е многу мала намалување и во голем дел се должеше токму на ветерот. Имавме поветровите години, така да немавме периодот, да речеме 7-8 дена, кога ќе се трупало на загадување, нема проветрување и секој ден е се поголемо и се поголемо. Во однос на тоа што го видов за наредниве денови, ми се чини дека и наредниве денови ќе имаме, може и ќе бидеме први, еве. Бидејќи
ниту Скопје, ниту било кој град во Македонија не е баш познат по ветриштата, не живееме покрај море, ниту па се големи реки тука во близина. Не можеме да се надеваме спасот да го бараме во ветерот, тоа е основата. Знам дека некои сакаат да повикуваат со индијански танци тамо и со врачови да повикуваат ветер, меѓутоа тоа не оди така едноставно. Очигледно е дека мора да се разработи многу сериозна стратегија во која што ќе учествуваат сите можни институции и стратегија која што ќе биде имплементирана по секоја цена, какви да се не знам евентуалните понатамошни предизвици што ќе доаѓаат пред сите нас. Мора да се направи ова и ако не се направи, јас се плашам дека влегуваме во зона кога животот не влегуваме, ние сме влезени во зона. Сакам да кажам, лани имаше една бројка, 3000 луѓе индиректно причината смрт од загадување. Оваа година е 5000. 5000. Лани ја прочитав таа бројка. Луѓе кои што се со хронични белодробни заболувања, десетици илјади луѓе. Значи, кај децата имате алергии, значи, стотина илјади луѓе се директно загрозени и ние повторно се Драган убаво што зборува ова како на предизборен митинг, мора да се реши, мора да се реши. Знаеме ли ние, да почнеме дел по дел да структурирано да речем да пристапиме на тема. Знаеме ли ние кој загадува? Да, мислам си има направено неколку студии и се знае најголем процент во зимните периоди доаѓа од загревање, значи од биомасата, загревање на дрва, на мазут, на нафта од домови. Или лесно приватни домови. Па не се само приватни домови, значи имаме ние јавни институции што користат мазут. Така да не е само домовите. А дури на детска клиника мислам дека Козле, така да имавше и ветување до 2024 ни една јавна институција дека нема да се грее на мазут, меѓутоа еве ситуацијава ништо не се менува. Стратегии имаат, меѓутоа какви се тие стратегии, колку ние се држиме до тие стратегии е друго прашање. Во главном мислам дека највеќе недостасува волја и сериозност, да се пристапи сериозно и со ригорозни и храбри чекори. Значи, овие теми не треба да ги буткаме под тепих, еве како што изјавила и градоначалничката, дека ако не сме меѓу првите 10, не сме загадени. Мислам, мора да се соочиме со проблемот и сериозно да веќе ние збориме 10 години, еве јас како што сум во ова 10 години збориме истото по истото и нигде не се поместуваме. Мораме да почнеме барем од некои мерки и да видиме ако не се добри тие мерки, да го смениме планот, да идеме понатака. Значи, кај нас само се прават некои планови, се вели проблемот не може да се реши преку ноќ. Значи потребно е тоа време, ама тоа време веќе 10 години го изгубивме во зборење. Можеме ли се согласам, Горан вели немој како на митинг, а нешто сум баш расположен за митингување денеска. Го лоцирате главниот проблем, тоа е загревањето на домовите зимно време. Претпоставувам дека и фабриките имаат сериозен удел, институциите кои што се греат особено во мазут, ние имаме една ситуација во која што граѓаните, за жал, дел од граѓаните користат за загревање и освен дрвата и неверојатно други работи, гуми. Јас мислам тоа е факт, сме виделе како луѓе гуми користат или не знам, исклучително загадливи материјали кои што прават неверојатно проблеми. Меѓутоа може ли да се лоцира точно кој сегмент од институциите зашто е задолжен и како тие да функционираат кохезивно? Видете, јас не знам, затоа ве прашувам, претпоставам дека голем дел од граѓаните не знаат. Градот докаде има прерогативи, општината докаде има прерогативи, државата докаде има прерогативи, кој министерство и како сето тоа да направи кохезија која што ќе рече по секоја цена одиме сега поинаку. Нека чини гласови, нека чини кампања предизборна, нека чини што сакаме да живееме како луѓе. Да, макар и 5 години да нема резултати, ама шестата веќе да ги видиме тие резултати, да. Значи има во однос на тие загадувачи. Има што се на државно ниво, значи оние што имаат таа интегрирана дозвола, тоа се поголемите загадувачи, тие се под ингеренции на Државниот инспекторат за животна средина. Оние помалите со Б интегрирани дозволи се под ингеренции на локалната власт. Значи тие треба да ги контролираат и во однос на тоа да преземат одредени мерки. Сега што е проблемот? Проблемот е што
Обично и тие контроли се сведуваат на тоа да ги проверат елаборатите, дали се во ред, дали има некои пропусти, а би требало да се извршат и одредени мерења. Мерењата не се вршат секогаш како што треба. Или им се наложува на загадувачите сами да ги извршат, или им се најавува инспекцијата и од кој ќе ги извршат тие во акредитирана во нивна лабораторија, мерките некогаш и не се соодветни на тоа загадување. Има неколку случаи, еви Државниот инспекторат за животна среда и имаше и случаи кога и локалната инспекција побара свое мерење, значи имаат исто можност да повикаат акредитирана лабораторија која ќе ги направи мерењата и се покажа дека одредени капацитети загадувале над дозволеното. И сега во тој случај треба да им се искаже казна, меѓутоа според нашите закони има опција ако се дава препорака, па ако се спогодат се намалува таа казната и казните се. Значи тој што сака може да го влекува. Значи така е направено што и казните воопшто не се за тоа што се наменети. Казната би требала да влие на тој начин да повторно не се повтори тоа дело, меѓутоа казните во однос на приходите на одредени институции, поголемите загадувачи се многу мали. Добро, но вие сега зборувате за институции и капацитети. Да. Ја би ве прашал конкретна работа. Ја живеам во Ново Лисиче, не е тајна. Со месеци со нашите пријатели од Ново Лисиче гледаме како преку Вардар, од таа страна од Вардариште гори нешто и потоа имаме смрдеја која што трае со часови, со денови и се прашуваме, вака седиме се прашуваме кој и како, што треба да направи сега да оди тамо во Вардариште, да им рече луѓе, што правите вие овде? Јас сум била во Вардариште летно време. Значи вие не знаете што е таму. Мислам знаеме, шетаме таму. Значи што треба да се направи, да им се рече луѓе, запрете, кој треба да го направи тоа? Значи таму има диво населени населби кои што немаат ни легитимации. И сега викаат дека буквално не можат ни да се казнат затоа зашто немаат легитимации. Друг проблем е што инспекцијата кога иде сами не идат заедно со полициска придружба, па се во страв дека можат да бидат и нападнати. Така да тој проблем си стои, исто има и стадо таму крави што пасат во тие ѓубриштата, потоа тоа млеко негде иде во млекарните, така да мислам не е нормална ситуацијава што ја живееме. Вардариште ние неколку години се обидуваме таа ситуација да се смени со тоа што цела таа област треба да се донесе прво детален урбанистички план и тоа загадена почва треба да се направи да се исчисти и да се зборот не ми дојде, да се исчисти и да се заштити за да нема повторно такво диво населување и да добро би било кога би се направило еден поголем парк, за да може да се заштитиме од повторно вакви диви депони, загадувања, кај што нема пристап институциите да видат што се случува, меѓутоа ништо не се случува. Вардариште е една огромна површина, а такви помали сметилишта имаме скоро во сите населби, каде што она што се случува во голема мера во Вардариште го имаме во помали мери на другите сметилишта. Така да од сите страни сме. Јасно ми е. Само уште едно прашање имам, Горан има голем број на прашања, меѓутоа да, уште едно прашање што ми е многу важно, бидејќи зборуваме дека индивидуално луѓето користат недозволени средства за загревање. Особено ми се чини дека за дрвата сите ќе речеме добро, тоа е дрва се. Меѓутоа за ова другото, што треба да прават луѓето да изигруваат локална полиција, да изиграваат шпиони и да одат кај своите соседи да ги пријавуваат, го гледам како користи гуми, како пали жици, како пали не знам бензин некој или масло што го нашол некаде, или има поинаков начин? Значи прво самите луѓе што ги горат тие треба да бидат свесни дека првенствено тие се на удар на тоа загадување. Ама не се свесни да речеме и сега? Или нема што да прават. Или има такви вели сиромашни нема. Заради тоа и ние баравме и со амандмани во буџетот и во локалните власти да се направи субвенција. Пред неколку години беше тоа инвертори, замена на грејењето, меѓутоа бидејќи со поскапување на струјата видовме дека не може и тоа да им се нуди на граѓаните. Оваа година побаравме да се постават околу 1000 филтри, да речеме, во една таква населба,
за почеток беше Лисиче како една од позагадените и да се види дали тие филтри каков ефект имаат токму во тоа населено место, па после ако е добра оваа мерка да се проектира и на поголема површина. Според наши сознанија, значи со стручни лица што разговаравме околу овие филтри коштаат чинат околу 100 и нешто евра. Така да не се потребни значи додатни инвестиции околу замена на филтрите, ќе требаше само прочистување на филтрите. Така да видевме во однос на ова, бидејќи сме сиромашни и не може да идеме сега сметаме дека тие жители во понатака во неколку години нема да се откажат од тоа грејење, ќе останат на она што го имаат, барем да се заштитиме на овој начин. Не беше прифатен овој амандман. Така да не знам што станува, да им жителите треба првенствено да бидат свесни дека самото горење на гума, пластика, не само што го загадува воздухот со овие PM честички што ги мериме, тука се ослободуваат најтоксични, најканцерогени материи, диоксини, фурани, тие не се мерат. Значи ние не знаеме колку такви колку сме загадени со сите тие супстанции, бидејќи и во летниот период кога се осеќаат оние мириси на изгорена пластика, а частичките, да речеме, не се толку високи, меѓутоа се осеќа во воздухот, баш таква некоја мирис која пече, да. Тоа е тоа. Значи, и она што во Карпошто се случи, горењето на таа згурата и акумулатори и депонирање на таа згурата, значи тоа се случувало. Граѓаните летно време кога реагира, никој не излезе на терен да види од каде е тоа или од кај доаѓа да се најде. Сепак се нашло од локален инспекторат и еве да видиме, се уште немаме завршница како ќе се случи тоа, меѓутоа претпоставам дека такви нелегални действија има и на други места. Значи треба многу повеќе инспекција на терен за да видиме, освен овие регистрирани загадувања што ги гледаме во овие студии, значи постојат и тие загадувања и на депониите и од вакви активности што и еден дел не го мериме, еден дел не можеме да знаеме точно од каде доаѓа. Докато се договараме за емисијата, зборуваме за диоксини и фурани. Значи тоа се одредени материи кои што предизвикуваат канцер меѓу другото. Да, најканцерогени. Ние после 30 години независна држава и да речам после 25-6 години организирано еколошко движење, немаме мерни инструменти за овие два вида на честички кои што предизвикуваат конкретно смрт и тешки болести. Зошто да немаме мерките, ќе зборуваме за другите мерки, зошто да немаме мерни инструменти за мерење? Се плашат, не само ова, било која власт се плаши да мери, за да не се направи паника меѓу населението, затоа што со премолчување, со немерење на овие честички, ние секоја година произведуваме десетици, можеби стотици луѓе кои што се болни од канцер и после се случуваат скандали како на онкологија. Ние свесно значи си се уништуваме. Јас согласувам со велите, граѓаните треба да бидат свесни. Граѓаните понекогаш не можат да бидат свесни. Толку им стига чергата што велат. Но институциите, како може да немаме ние, толку многу проекти има со Европска унија, со меѓународна помош, екологијата е популарна, нели? Како може да немаме мерни инструменти? Па, ја би рекла дека граѓаните, колку и да не се свесни, може се и посвесни од оние кои доаѓаат на власт некако. Мислам дека нема политичка волја за овие работи. Мислам дека тие исто така не се свесни во какава мера сето ова влија. Или не им е гајле? Па не може да не им е гајле, Драган. И тие живеат на оваа почва и нивните деца го дишат овој воздух. А некој иронично ќе рече тие што живеат на водна малку им е полесно и што ги праќаат децата на Алпите да скијат. Не, иначе еве тоа да ви кажам, значи информација кој ќе се качите негде над средно водно, негде пред крај на врвот, негде на 700-800 метри, тука веќе може да излезете малтку на почист воздух. Таа граница на смогот се гледа баш како сива линија и таа е негде многу повисоко. Значи тие што се и на водно, па и џабе се надеваат дека џабе, буквално мислам загадувањето е и од другата страна кој ќе се иде од Скопје и по котлиниве кога се движиме и во Скопје кој ќе дојдат мислам у центарот, тоа е тој воздух. Да, ја морам да споделам една личен мој проблем од 2012 година заради
низата, нели, загадувачи во Скопје, имам лични проблеми со алергија. Можам да издржам во зимно време овде 10 на ден, 11 ден, веќе сум неспособен сега малку на телевизија да го зборам приватни работи, меѓутоа тоа е факт. И затоа нонстоп бегам или во дебар или во странство некаде каде што можам заради тоа што не се издржува. Значи, повторно ќе речам, нам не чини во конкретни пари од буџетот што се дава за здравствени услуги сигурно 10 пати повеќе од тоа што би можело. Ви овде зборевте за 1000 филтри на приватни домови или на институции, не е важно, чина 120.000 евра. Па ние даваме сега е буџетот 5,5 милиарди евра. Порано бил 3 милиарди, 4 милиарди, не е важно. Ние можеме со 10 на 20, 30, 100 милиони евра да речеме, да спречиме одлив од буџетот на фондот за здравство од стотици милиони евра. И велите нема политичка волја. Не може да нема политичка волја кога вие ем ке заштедите, ем ке ви видат граѓаните живи и здрави, а и вашите деца ке видат живи и здрави. Овде јас се сомневам дека е политичка волја. Дали е можеби некој друг вид на бизнис? Малку спекулирам се разбира. Многу не шпекулираат околу тоа. Постојано се зборува за некакви елементарна фирми, логика нема ова. Што носат не знам какви се материјали од странство, ги топат тука, имате информација за такво нешто? Да, стигаат и до нас тие шпекулации со тоа што имаме ние законска регулатива. Ако се имплементира и ако се водиме точно според неја, ако има инспекции како што треба, не би требало да дојде до тоа. Значи може да се следат и финансиите. Колку е согорено, зашто е согорено, бидејќи сега отпадот се увезува и како ресурси за, нели, идеме на рециклирање, не е све отпад и тоа е добро, меѓутоа кај нас Но токму тука влегува шпекулацијата. Да, тука е тоа, затоа зашто ние немаме соодветни институции кои добро ќе го следат тој процес. Дали таа материја преработка на отпадот е по соодветни услови, дали стварно тоа не влија врз животната средина. Имаме закон кој што вели дека може да се увезува отпад? Не. Отпад може да како реагент за рециклирање, да, во ред. рециклирање. Меѓутоа во исто време не постојат механизми со кои што ќе се утврди. Постојат, меѓутоа имплементација. Кај нас законите имаме закони, се имаме ние убави закони. Имаме закони европски препишани, да, меѓутоа имплементацијата е може ли едно мало или контролата на спроведување на закони? Може ли мало едно резиме да направиме ако се согласувате? Значи од една страна е потребна максимална едукација на населението, кој што очигледно не е доволно информирано. Значи тука спаѓаат, јас би рекла, и не само населението, него буквално сите. Затоа зашто мислам дека на сите политичарите 1.800.000 и колку се граѓани сите. Дури и политичарите, иако екологијата сега се почесто ја ставаат во своите програми, конкретно за одредени прашања немаат доволно познавање. Ќе дојдеме до тоа. Значи, едното е едукација, второто е максимални мерки за проверки, инспекции, како и да се нарекуваат, и трето мерење. И трето, јас ова го кажувам од моје име, крвнички казни за секој што се игра со здравјето на луѓето. Јас мислам навистина дека друго нема. Ако ви, јас разбирам дека една фирма не казна во крв, туку казна висока парична казна. Па има и кривични сакам да кажам, ако некој заработува милиони од нешто, а треба да плати казна од неколку илјади, со задоволство ќе плати неколку илјади и баш му е гајле. Меѓутоа ако му се даде казна која што ќе го запре во заработката, ќе размисли 3 пати сега. Видете, има и во кривичниот закон казни за загрозување на животната средина. Ама јас не се сеќам дека некој казнет по тоа. Имаше една кривична пријава пред неколку месеци, уште заглавена некаде понечасно. Значи тоа се затвори неколку години затвор за одговорни луѓе кои знаеле дека постои загадување, но не преземале одредени мерки. Затоа оваа тема се плашам да ја започнеме кој знае каде ќе не однесе. Може да ја прашам нешто во Македонија, рековте екологијата се повеќе во програмите на политичките партии. Ние имаме еколошка партија зелена, класична е дом, така? Имаме уште една зелена партија, само прогласена. Да. Збориме за ДУИ, преска на Карл 5, имаме кавга околу тоа. Зелената агенда исчезна мистериозно кај ДУИ. Маја Морачин ги поддржа амандманите за промените на буџетот во делот на екологија во екогрупата во собранието? Маја Морачин, партијата нејзина. Да, не знам, мислам дека не се членови на комисијата. Гласањето за амандманите беше во комисијата за буџет. Во парламентот
членови се на еко групата, Да, така? да, Постои член, во да, собранието група на пратеници кои што се така наречена еко група се занимаваат, да речеме, фокусирани повеќе на еколошките теми. Да, Што воопшто не е мала, така? Да, тоа ние како од Одва иницијатива иницииравме таа група од советници токму за да комуницираме по однос на овие прашања и негде на почетокот беа околу 40 члена од пратениците, да. Би рекла не се сите активни, има некои што стварно се вклучени во групата и исто така овие амандмани се доставуваат до сите веќе неколку години. Потоа очекуваме, бидејќи су зелената група, може да разговараме на тема на амандманите, да им појасниме што не е јасно, дека би ги поддржале. Меѓутоа, кога ќе дојдат амандманите во комисија, ситуацијата не е таква. Тоа сакам да прашам од мене грешниот и избунет. Значи, постои група која што прифатила да ја помогне еколошката иницијатива која што се нарекува екогрупа, во која што има неколку десетици пратеници, потоа една пратеничка група, ако не се лажам, поднесува во ваше име. Да. Или можат со и сите ваша да ги подпишат тоа, добро, да го прави останува тоа. на нив. Мислам дека ВМРО-ДПМН е во Да, прашање, поднесува амандмани и тие глатко е македонски избор, не сум сигурен, ги одбиваат. Ги одбиваат, меѓу другото, и луѓе кои што се дел од екогрупата. Повторно велам, јас сум можеби грешен и наивен, но ова е тотално надвор од логиката. Затоа зашто ние сме едноставно можда првата година бевме поеќе зачудени, после свативме. Лошо е тоа што се навикнуваме на ненормални работи. Ама така, сега буквално и на овие загадувања становме навикнати дека тоа е така. И лошо е кога ќе се навикнеме на ненормални ситуации. Мислам дека повеќето од граѓаните веќе до толку дојде во ситуација на некој разочарување дека нема нешто да се промени, што некако и активностите во однос на луѓето се сведуваат на тоа џабе е све. Но знаете како, ние граѓаните може да се навикнат, вистина е. Човек може да се навикне на све, така велат, може да се навикне да не влезе во уште 50 години, со тоа може да живееме. Не, тоа не Да, се навикнуваме на поскапи цени на производите и со тоа некако. Ова не е за навикнување. Не. Ние имавме, протести пред неколку години, токму со цел да направиме притисок, тоа беше, мислам, пред истекот на владата, за да направиме притисок, да се донесат некои измени, што ние сметавме дека во рок од неколку денови може да се направат такви измени во законите. Имаше тогаш големи протести. Помина само едно од тие барања, мислам, не знам колку точно беа, имаше повеќе барања, само едно барање, тоа да се забремнат тој РДФ од отпад за како загревање да се користи. Така да некако не е дека не треба да продолжиме ние да се бориме и да настојуваме, треба, меѓутоа треба да ги бараме во однос на начините како да дојдеме до тоа. Ние продолжуваме со нашиве активности, гледаме сега бакш токму преку тие што ги носат одлуките, пратениците, токму преку нив да влие. Сега се изборите исто така, треба самите граѓани да им дадат многу внимание токму на овие прашања. Јас сум разочаран што никако не предизвика сериозни реакции во јавноста. Јас морам да бидам искрен да споменам пратеничката Велика Стојкова Серафимовска, која што објави на Facebook, сега голем незиниот профил овде, каде што таа објави дека не поминале десетина амандмани што се важни на оваа тема. И читајќи ги амандманите, сега од некаква проста проценка, логичка проценка, овде не станува збор за големи пари. Да не ги читам се, замена за начин на грејење од мазут на други еколошки горива, на болницата ја спомнавме во Козли, гериатрија во Ѓорче Петрово во Скопје, студија за ревитализација на студенческо блато, опремување на лаборатории за мерење на повеќе видови опасни честички во воздухот. Повторно ќе речам, овде се работи и неколку други, сега да не ги читам, се работи за не многу големи пари. Така, јас го имам податокот дека вкупниот буџет е околу 6,3 милиарди евра. За овие амандмани... Денари, веројатно, денари. Буџетот на државата 6 милиарди. Околу 10 милиони евра требало да се издвои за овие амандмани. За сите овие амандмани. Од животна средина. Тоа е 0,15% од буџетот.
Тоа е значи толку минимално. И сега кој ќе видиме Една колку се издвојува од буџетот за заштита на животната средина, сваќате дека иако во програмите, иако во декларативно сите се залагаат, оваа тема е ставена буквално на дното. Зашто мислите дека нема политичка волја? Затоа што ова јас го читав преска барем дел од амандманите кои што ги наброја сега Горан, ни еден од нив не наоѓам логично образложение зашто би бил одбиен. Мислам дека се прво амандманите воопшто не беа некои проблематични да не би не се конкретни се. Толку скапи за да не знам предизвикаат колапс на буџетот. На буџетот, ниту точно. се компликувани, не знам колку, ниту ќе предизвикаат некаква револуција меѓу граѓаните, незадоволство или било што. Точно 3 милиона беше за пренамена на јавните институции, за филтри на 1000 домаќинства, потоа имаше за И не морате во детали. 10 милиони евра на вистина се ништо. Ние плативме за Бехтел НК 53 милиони долари до сега, а воопшто не е почнат процесот. Значи овде повторно ќе речам 10 милиони евра да се инвестира, ќе се заштедат пред се животи на стотина луѓе ќе се заштедат и уште не знам колку милиони евра за да се лекуваат дел од луѓето. Овие мерки немаше да ги заштедат толку животите, меѓутоа ќе видевме во која насока одиме, да речеме во однос на филтрите, дали стварно намалуваат, па онда следниот буџет да се направи поголема инвестиција во однос на тоа. Значи едноставно не е сватливо зашто се штеди токму на животна средина, кога и поглавието за Европска унија сега сите збориме за ветото, меѓутоа колку и ние да се трудиме на сите околу нас да им угодиме за да станеме членка, ние никогаш нема да ги исполниме тие услови со вакво темпо за поглавието 27. Во екологијата и корупцијата ние на тие две прашања сме најслаби. И сега место самите да се потрудиме барем лично за себе, не за Европа, и за да бидеме фини за да не примат, чисто за себе и за своите граѓани, да имаме поздрава животна средина и за нашите идни генерации, ние не го правиме тоа. Едноставно Мора да ја прашам, амандманот со кој што се предвидува инсталирање на македонски изум за намалување на урбаното загадување со кој на најфреквентните раскртници во Скопје ќе се вшмукуваат околу 1000 кубни метри издувни гасови на час. Значи македонски изум, кој да е човекот генијалецот што го смислил. Ќе се обидеме да го најдеме човекот, тоа е многу интересна одлично, работа. исклучително добро решение. Значи на најфреквентните улици во Скопје. На 3 беше, да. И сега ќе имате прилика или можеби веќе сте имале прилика да разговарате со овие партнерници што одбиваат и им велите зошто го одбивте ова, имаат некој рационален одговор или зборуваат за виша сила. Вака, значи, на комисиската расправа, заменикот министер за финансии ги одбива и сега главном кажувал причини дека за таа се одвоени средства во подпрограмата за животна средина од толку и толку средства. Потоа кога проверивме, излегува дека не се одвоени толку средства. Тоа значи дека лаже заменик министерот сега. Не може да лаже. Значи, може кажува да. Па да бидеме малце поискрени тоа. Дали тоа влијало во нивните одлуки или едноставно. Значи, вие сте член на екогрупа, извинете што инсистирам на ова, член сте на екогрупа, слушате предлози од О2 и велите не е лошо ова, ода тамо на амандмански и тамо... Не велат да не е лошо работата, што не велат ништо. Не велат ништо. Може некои не ги ни прочитале сега да не... Меѓутоа влегле, се запишале тамо, се сликале, предпоставувам со вас, направиле селфи некое и потоа одат и заменикот министер вика не имаме пари на страна фрлено за ова, да не губиме време, ова потпаѓање вика добро, окей. Ова го немам, ми се чини во... Ајде, кај голем дел од патениците, да бидем искрени, како и граѓаните, и тие за премногу закони се носат, премногу се растргнати на сите страни, еве да ги оправдаме. Мене повторно ми интересира што правиме со еколошките партии. Реков, ништо против овде. Само сакам, не ми е јасна логиката. После овој одбивање на амандманите, мене ми беше логично да излезе Маја Морачевин дом, па и ЛДП. И ЛДП во својата програма има сериозна, да речеме, еколошка активност или програма. Зошто не излегува да речат, чекајте луѓе, па да се судира со своите матични заменик министерот за финансии од ЦДСМ, например. Ми се чини дека. Да речат, чекајте луѓе, не може вака. Таква дебата, зошто да нема?
Доаѓа ми до на прашање што го поставивте, зошто ги немаме тие мерни инструменти. Едноставно, овие работи не се толку популарни, кои ќе се знае дека колку имаме загадување со се што треба да се случиме и какви све мерки треба да се преземат. Едноставно, кога сте, предпоставам, политичар во владеачката гарнитура, не сакате да ги прикажете во вистинско светло. Подобро е да бидат онака, не е толку страшно, не сме толку загадени, додека не дојдат во опозиција. Кога се во опозиција, тогаш се, нели, овие се страшни работи, додека не ја сменат, не си го сменат своето место. И ова го гледаме, еве, ние 7-8 години, буквално немаме никакво поместување. Наеднаш на почеток имаат сите ентузијазам, дури ние поверувавме одредени периоди дека ќе се направат измени. И како поминува периодот, заглавени сме у таа нефункционалност на системот, ненадлежности и некако све спласно. Така да... Дали може би треба да се промени методологијата на борба? Има сега, јас ќе се пошегувам малце, има ни Светов, каде што еколошките активисти, активистки пред се, сега да не ме разберете погрешно, голи се главно сме жени. Голи се, затоа го кажувам пример, се облекуваат голи. Ја не мислам, голем протест имаше пред 4 години, мислам дека беше од прилика, но некако заврши протестот и сите по дома и заврши на рад. Оваа работа, повторно ќе речам, за мене како министер за финансии еден фин, културен човек кој што има деца, се соочува со тој проблем во Скопје, го диша воздухот. Не верувам дека не е свесен за оваа работа. Што е, јас се упорно барам некаква позадина, не се 10 милиони евра како пари проблем за буџетот. И со 5 милиарди и со 6 милиарди евра. И затоа велам, дали можеби треба да се смени начинот на протестирање, да се блокира владата, да се врземе сите ние што сме загрижени за оваа работа за оградата на владата. Уште оградата на владата ја нема тргната, ја одамна мислам. Сега има само политички бариери. Дали можеби сте размислувале за радикализација на оваа ситуација? Не сме размислувале до толку за радикализација во однос на тоа што, еве, самиве теми се околу буџетот, ако видите во јавноста, не се толку застапени. Кај нас многу поедноставни теми, мислам, дури некојаш и побанални како елкава сега, добиваат толку фокус и толку сме припотресени како е накитен градов, а никој не го гледа ова, едноставно загадено и сега кој не труе... Никој не гледа делкајката, не може да се види од магла и од загадено. Кој не труе, некој мора да не труе, и се тука препукување, не се домаќинствата, овие се треба да сватиме дека сите загадуваме. Значи покрај домаќинствата и возилата загадуваат. Никој не ќе се откаже од луксузот да вози кола, па ако се забранат сите оние коли што се донесе од Европа што не ги користат, тие се непопуларни мерки. Еднаш имаше и со на налепниците, тоа никаде не отиде до крај, да во загадените денови да нема коли кои загадуваат, да речеме до одреден степен, да не идат во централното градско подрачје. Централниот дел да се затвори, да биде во главном пешачка зона и за јавен превоз, да се иницира многу подобар јавен превоз. Значи ја не знам, прво еве со автомобил кој ќе тргнете до центар на градот, повеќе нервоза имате додека чекате во ние колонии, отколку да имате добар јавен превоз, седнуваш таму и стигаш за 20 минути, можеш да прочиташ книга, да видиш Facebook што сакаш, ама... Страшна дебата се води меѓу граѓаните и на социјалните мрежи и секаде токму тоа околу тоа кој е вистинскиот виновник, меѓутоа рековте сите сме виновни. Никој не се откажува од своите љубимци на 4 тркала, никој не се откажува од собствениот начин на загрејавање, секој бара некој друг да биде виновен. Очигледно не имаме проблем како нација да преземе одговорност. Околу тоа што Горан го рече, мораме да признам атрактивни предлози има Горан. Јас ги поддржувам, особено ако асоцираш оние украинките што се врзуваат за институции. Меѓутоа ми пристигнуваат голем број прашања, морам да признам, пред да преминеме на уште една важна тема. Еден гледач вели како кога е неработен ден во зима не е толку загадено. Има таква потврда дека во неработните денови не е толку загадено. Претпоставувам дека ова асоцира дека кога не работат фабриките и кога е неработен ден, тогаш фабриките не запираат со работа, веројатно замисли да сообраќајат. Да, повеќе на сообраќајот, да. Примерот беше кога беа оние карантини
запирањето кога беше короната, Да, кога имавме ковидот, да, ковидот, тогаш имавме значително Видливо намалување, намалување, да, и да. не само кај нас во држава. Значи, тука гледаме колку влијал и сообраќајот, индустријата, пошто и со помали капацитети работеа така. Така да, меѓутоа, граѓаните не се свесни дека и летниот период имаме загадување. Значи, ама Само тоа не не се го чувствува гледа, да, толку, во па- вечерните часови, тогаш, значи, имаме загадување, да речеме, од 2 часот. Тогаш се тие некои Во два наутро? да. Значи, има и А што е со решението, да речено, парно? Во овој момент во Скопје под парно се колку 1/3 од граѓаните или нешто така. Што би се случило кога би се овозможило да се направи низ целиот град парно грејење, па понатаму претпоставувам и парно загревање на бољери и така натаму, дали тоа би направило вистинска суштинска разлика? на газ бориш те, да се Да, направи се на разбира, газ, да. и на газ. Дали тоа суштинска разлика би направило? Бидејќи тоа мислам дека прашање па еве. Да, би имало одредено подобрување, ама еве да речеме Куманово е, мислам, гасифицирано, донесено газ до Куманово уште пред 10-15 години, може и повеќе. Меѓутоа, многу мал број од домаќинствата се приклучени на тој газ. Затоа зашто самата инвестиција да се пренаменат уредите дома, шпорети и други за загревање на гасот е поголема Премногу за нашиот инвестиција, буџет, да. аха. Да, значи тоа требаше да се води сметка и она што се направи со гасоводот што требаше низводно да иде, еве уште не е завршен. Значи секој еден голем дел од шумата. Колку години помина, значи немаме никаков резултат. Конкретно за градот Скопје не беше таа гасификација, да речеме, за Тетово, еве и у Тетово ништо не се случува. Значи, без план некои работи се прават, се форсираат, не се прават реални стратегии со на тоа конкретно. Толку и толку ни е целта за тој и тој период. Дај да видиме што ќе се случи, ако не е добра оваа стратегија, правиме нова, менуваме нешто. А што е со зелените површини? Смеам само да Повеќе, кажам околу исто ова прашање. Идеално би било на парно да се грееме, меѓутоа објективно таа секундарна или терцијарна мрежа што е за газ, дојде до крајни корисници, е прилично сложен зафат и многу скап зафат. И тоа е нешто што може да се како стратегија да се размислува за наредните 15 години. Објективно нам ни треба нешто што ќе ги реши проблемите на 2-3 идната година делумно, да се почне од некаде. Ја чувствувам дека ние не сме почнале да Не сме почнале, требаше уште пред 10-15 години да сватиме дека како држава имаме многу сончеви денови, значи да си идат на оние соларни панели, порано беа поскапи, сега се поевтини. Значи да си идат на алтернативни извори на енергија, да не зависиме толку од овие што се веќе што треба и да ги затвараме како термоелектранива и да правиме стратегии со време. Сега сме изгубиле голем дел од времето во неправење ништо и во Така е, да, но Тама. знаете како, пред 10 години не се збореше за 3000-5000 луѓе што починале како директна или индиректна последица на загадувањето. Сега веќе бројките ги гледаме број на белодробни заболувања и ова е нешто акутно за што за жал еве согласувам медиумите многу малку зборуваат на оваа тема денојуве. И во таква една ситуација кај што имаме прилично сериозен проблем, во центарот на Скопје ќе се гради, односно се надевам дека нема да се гради еден блок од десетина згради, високи по 108 метри од прилика, кои што дополнително ќе запрат струење на било каков воздух од Водно кон, не знам, кон Вардар, од Вардар кон Водно, како сакате. Тоа е познатата локација Алумина, така? Да, тоа што што е сега сега се актуелно. кршат копијата. Многу е актуелно. Како ќе влие тоа? Имате ли вие како одва иницијатива некаква анализа како ќе влие тоа на екосистемот во Скопје? Значи, сите оние градби во изминатиот период на целото тоа загадување што го имаме и покрај тоа се форсираат градење и бетонизација на градов, нормално дека допринесува до загадување во смисла на тоа што се запира струењето на воздухот, значи не се внимава на таа ружа на ветрови од каде доаѓал воздухот и кога се граделе пред 30-40 години одредени населби, Порта многу Влаја, се например, внимавало, да. значи просторот покрај Линдеска, покрај Вардар е оставен зелени површини. Последниве години се зафаќаат сите преостанати површини во однос на тоа да се добие што повеќе стамбени површини, деловни и да се добие профит за одредена мала група на луѓе, да речеме.
Сето тоа не само што влијае во однос на проветрувањето, влијае во тоа што се носат нови жители во центарот на градот, носење на нови жители, значи ги зафаќа постоечките ресурси, донесува многу повеќе отпад, затоа и повеќе диви депонии ни никнуваат, затоа зашто ние немаме стандардизиран систем за управување со отпад во главниот град кој го нарекуваме метропола. Значи ние имаме само една депонија, тоа е Дрисла, стандардизирана, меѓутоа немаме стандардизирани претоварни станици. Така да носиме жители, немаме прочистителна станица за вода во градов. И сега прво тие основните работи, мислам, како ние планираме развој, градби, луксузни апартмани со не знам до 2000 евра квадрати, кога основните работи што треба еден современ град да ги има, ги немаме. Земјиштето исто така, кога се гради, во летните периоди, голем дел од загадувањето доаѓа точно и од прашината. Значи од земја на пошто ги испитувале точно составот на частичките, каков е во однос на тоа да видиме од какви извори има. Летниот период доаѓа доста од прашината. Значи од почвата, тука доаѓа значи од градилиштата, но и дел од она што ние имаме посува средина, немаме толку врнежи, па прашината полесно се распространува. Сообраќајот исто така негде до 20% во однос со испитување се во Лисиче и во Карпаш. Значи во Лисиче земен повеќе процент, каде што има повеќе и сообраќај, Карпаш е повеќе резиденцијална мерна станица за резиденцијално живење, така да Добро, господи Гриевска, многу мина ќе речат нема метропола во светот, или рече си да нема, каде што немате облакодери, каде што немате огромни градби кои што ги надминуваат овие кај на што се нудат сега како опции. Не од 35-40%, туку и по 80 и по 100, па сепак во тие градови не гледаме. Меѓутоа, во тие градови, значи, има соодветна инфраструктура за да ги издржи тие облакодери. Ние воопшто не сме метропола, значи збориме за европски град кој нема прочистителна станица за вода. Нас отпадните води влегуваат директно во Вардар. Тоа секој може да го види што оди на кеј. Мислам, ужасно, ама тоа е факт. И таа што се гради е за 500.000 жители. Скопје не е 500.000 жители, да. И сега ние планираме уште нови жители. И добро, што треба да се направи? Треба да се прогласи дека во Скопје веќе нема простор за нови жители, дека нема, бидејќи колку што јас гледам, колку што сите гледаме, во Скопје се дигаат згради како никогаш досега. Јас имам чувство дека сите сакаат да во Скопје, тоа е. Затоа зашто не е направена добра инфраструктура према надворешноста. Кога би имале, да речеме, добра инфраструктура, превоз, добри улици за да стигнеме до центарот, ја мислам дека секој би се преселил во некое помирно место за живење, каде што имаш буквално и воздух чист и зеленила, па и да патуваш макар и 40 минути до работното место, иако сега да речеме од населби што се далечени 5-6 километри од центарот се патува пола сат и повеќе во целата таа гужва. Значи може едно од тие аспекти е да се направи инфраструктура, да не се носи све во центарот и градбите во центарот, него буквално да се остави можност да се дисперзира. Другата можност е да се работи на некои нови методи. Не знам, да се направат одредени студии. Имаме ние доста луѓе кои го спомнавте човекот што работи на филтрите, некој вид вештачка вентилација да се види како може да се предизвика одредено струјање низ градот, бидејќи видовме дека тој момент ветерот не спасува. Така да сигурно постојат начини и треба да се стимулираат. Мислам, има градови во светот кои успеа да го совладат. Лондон никогаш беше најзагадениот град во светот, сега веќе. Да, па дури Пекинг, да речеме, 10 години била намалувањето на загадувањето, меѓутоа успеале. И ние не треба да измислуваме сега топла вода, треба едноставно да земеме примери од другите градови, како го решиле тој проблем. Исто така, значајно е што, например, во однос на овие градбива, кај нас секој простор, слободен простор, место да се направи парк, како што во европскиве држави веќе гледаме улици кои се преправаат во паркови, кај нас се прави во бетон, се шират улиците. Улиците би требало да се стеснат за да не стимулираме сообраќај во центарот, ние ги шириме, стимулираме сообраќај. Тоа зеленило Околу зеленото сакав да прашам, многу важно прашање. Негде прочитав
и тоа сега скоро подготвајќи се за емисијата, дека Скопје има зелена површина од прилика 25%, поправете ме ако грешам. Мислам дека е помалца. Јас негде Можда со прочитав- водно, ако се земи и со паркот, што е... Не сум сигурен дали Да. пак шумата влегува во тоа. 25%, додека препорачаното за урбана средина е 40%, препорачаното и правеа паралела со Загреб и со Љубљана, кој да што има 70% зеленило. И сега, бидејќи исто таа една урбана легенда е дека во Скопје всушност има зелени површини, дека е и тоа како имаме ние дрва, меѓутоа ете некако не ги гледаме, не ќе да ги видиме. Очигледно дека тоа не е така, ако е само 20, вие велите и помалку од 20%. Не е така, затоа зашто мислам дека на времето важевме како еден од градовите што имаме поголем парк, се мислеше на градскиот парк во однос на овие југословенски градови. Сега и тој парк го цепкаме. Еве еве нашиот градоначалник у Карпош сега зборел дека требало да се гради покрај Линденска. Мислам, сите оние што го планирале градот во времето за да има струење, се секој слободен простор го гледаме за згради. Зеленилото сакав тоа да го спомнаме, е добро и од аспект на менталното здравје, кое исто така не треба да го занемаруваме во однос на тоа нели само физичкото здравје и она што сега ги спомнавме. Нема што, секој втор човек пие јапчиња за смирување, тоа доволно кажува се. Значи, според Светска здравствена организација би требало на 5 минути од местото на домување да имаме некој парк каде што можеме да се релаксираме. Ние немаме парк, ние гледаме во стамбен блок пред нашите во соседите им гледаме во соба, да. Сето тоа влие врз квалитетот на живот. И ние имаме буквално создаваме болна нација. И од овие еден куп разли болести и тука и менталното здравје. Мислам, сето онаа нервоза што ја гледаме на улициве не е производ само на она што го живееме животот, него и на средината која не обкружува. Ако не видите и нас двајца во студиото, ќе... Добро, што е... Зашто понекогаш сме толку нервозни? Што е околу диспрезирањето, односно селектирањето на отпадот? Тоа е многу значајно прашање. Кога ќе во Германија, вие имате... Добро, ние сакаме да правиме вакви жестоки паралели. Се откажа Берлиното. Мене Данска ми е омилена за тие работи, меѓутоа кога ќе одите во било која развиена земја, вие имате точно каде, каков отпад треба да оди, на кој начин, па тие кај треба да го однесат и така натаму. Кај нас еве сега еден господин ни пишува, ништо не се селектира, се фрла отпад кај ќе се стигне, тука не зборуваме само за храна, шут, нормално е пред контењери во Скопје да видите шут. Човек нешто поправил дома, фрлил. Некој оставил тросет, некој оставил не знам што, и така натаму, и така натаму. Што околу тоа може да се преземе објективно? Значи, за сето тоа постои казни. Замислете за сите тие прекршоци што се прават, да се соберат колку казни ќе се може да се наплатат, ма ние ќе имаме буџет, мислам и за животна средина и за било што. Мислам дека пикавец на улица да фрлише 50 евра казната. Навистина? Да. А толку ли е тешко да се стават 4 различни контењери? Јас видов во едно мало градче во Германија имате мал простор на кој што имате контењер за ова, контењер за ова, контењер за ова, заградени се убаво со такви со даскички некакви и луѓето точно знаат каде треба. Мислам, и кај нас има за стакло нешто. Гледам, ама околу него обично имате стакла искршени флаши околу него. Има многу малце, меѓутоа јас се спомнав Дрисла. Значи само во Дрисла е како стандардизирана депонија каде што може отпадот да се селектира и да се преработи, да се соодветно. Со тоа што да речеме за пластиката треба да имаме соодветно нели рециклирање, за еве храната кога ја спомнате, органскиот отпад. Значи ние се уште немаме во градов, постоеше тенденција дури и во Карпош да се постави една голема компостара каде што целата она отпад, да речеме, и од парковите, од дрвата, па и храната првенствено да се искористи каде што може за социјални, нели загрозени фамилии да се однесе, она што не е искористено, да се компостира, а самиот производ да се искористи за органско производство, да се додели на граѓаните за да можат да произведуваат храна органска. Па макар и цвеќиња да одгледување на цвеќиња нека биде, не мора до таму да се. Да, меѓутоа имаме ние нели во околните населби се произведува зеленчук и мислам дека е во пораст баш потребата од органски зеленчук, здрава храна, сето она што го зборевме. И треба таа циркуларна економија да се стимулира и да имаме
Се го зборевме во главном загадувањето од воздухот, меѓутоа ќе нас се загадена и ова е животна средина. Да. И само е позитивна во Да. Јавна тајна е дека ние јадеме отровна храна сега. Ајде, не бидам толку радикален, меѓутоа разговарам Никој не го повеќе пати. испитува, тоа е работата. Повеќе пати разговарам со луѓе кои што се во земјоделието, да речеме, и тие самите велат, Боже мили, што јадеме ние всушност. Значи едно е тоа што колку се прска и како се прска, друго е почвата колку е загадена. Исто и во амандманиве, се пак ќе ги спомнам, се бараше да се постават и тие пиезометрите, пошто имаме многу помалце него порано било 300-400, сега мислам дека околу 100 имаме, да се види колку е загадена почвата. И сега можда неприфаќањето на сите овие амандмани значи дека кога би се видело колку све со показатели, со одредени податоци што би се добилат од овие мерења, колку сме загадени, значи почва и вода А за и водата, како е воздух. слицата со водата? Рековте Вардар, гледаме со што го полна, тоа е лесно видливо, меѓутоа, еве, ние сме убедени дека повеќе или помалку пиеме некаква вода која што е прифатлива за пиење во Скопје. Во Скопје, да, јас сметам дека е прифатлива, меѓутоа тука и капацитетот на па и на Рашче, затоа зашто мислам дека се предвидува негде дека можеме да издржиме со број на жители помали од овој што сме го имале до уште 30 години. Меѓутоа исто ако градот се зголемува неплански, дали ние ќе имаме доволно вода за пиење? Во однос на тоа што и последниве години веќе гледаме дека со климатските промени идеме многу позабрзано и многу повеќе влијаат врз однос на водата. Нас не се случува да полеваат, се користи вода за пиење, за миење улици, за полевање. Значи не размислуваме за тоа, да, не размислуваме дека водата ни е ресурс кој треба да го штедиме и што е можно да гледаме онаа вода што имаме да остане незагадена. Еве исто така и конкретно и за Рашче имавме пред неколку години амандман тука за јаловината од Јегуновце. Мислам дека тој го прифатија 2021, меѓутоа ништо не се случи, имаше некои елаборати. Нема се уште таму активност. Ме интересира едно друго прашање. Преска споменавте дека градоначалникот на Карпош сега повикува да се гради по Елинденска улицата, нели? Каков е тој феномен, ако добро забележувам, да во Скопје постојано се гради, сега веќе урбанизам не е класична екологија, но е поврзано со екологијата, се разбира директно. Зашто се гради, на пример, Настел имаме на оваа улица кај што оди Александар Палас кон Водно, та огромното здание Настел со не знам колку стотици станови. Зошто се инсистира да се гради на самите улици? Денеска на Facebook видов една зграда, коментарите ме како излезете од вратата на зградата, веднаш ќе ве згази кола. Зошто се прават такви хаоси? Јас се споредувам со Берлин, например, каде што околу зградите секогаш има некаков простор, парк, 10-20 метри до улицата. Зошто во Скопје вака се случува? Зашто се случува? Затоа зашто се тие така наречени линиски центри, што постојат како опција во генералниот урбанистички план. И тие линиски центри, параметрите од тие линиски центри не влегуваат во параметрите што ги предвидува ГУП-от. Да речеме, ако ГУП-от предвидува градскиот урбанистички план. Да, генералниот урбанистичкиот план. Значи ако тој генерален урбанистички план за одредена четврт предвидува да речеме 10.000 жители. Еве на пример Елумина да ја земеме. Елумина да речеме кај Елумина предвидува негде околу 3.000 или беше тука негде околу 3.000, сега да не зборам за точната бројка. Проектантот ни кажува дека според тоа идејно решение што го покажа, дека ќе има околу 1.700. Ама тие 1.700 се вон линиски центар. Значи за една постоечка зграда што уште нема технички прием, уште една што треба да се догради. Тие не спаѓаат во тој линиски центар. Тие се 35-те катници или тие се други? Не, тие се другите во на Гранд Престиж, пошто и тој дел влегува, а овие што се покрај булеварите. Значи предвидуваат, зборам за тој идејниот проект што го прикажа, се предвидува околу 6.500 жители, значи вкупниот број би бил 8.500 за тоа идејно решение. И морам да напоменам дека тоа идејно решение не значи дека тоа ќе биде. Затоа зашто во советот и оној детален урбанистички план кој е сега што заврши на јавната анкета, не се нацртани тие згради точно. Значи тој ДУП не предвидува дека ќе има 2 згради по 35 ката. Таму е нацртан цел блок
по целиот булевар, значи и 8 септември и Теодоси Гологанов, со висина до 108 метри по 35 ката и тоа станува на инвеститорот колку сака да го изведе. Може да ги изведе максималните параметри. Чекайте, ме молам. Тоа значи дека може да направи 10 згради по 35? Може да Мислам дека градоначалникот инсистираше дека се две во прашање. Градоначалникот може што сака да збори. Дупот е закон. Ние ќе огласуваме тој дуп. Градоначалникот може да нема биде градоначалник кога инвеститорот ќе се води по тој дуп. Ако дупот му го дава тие параметри, значи на дупот е нацртано буквално еден појас и ние тоа го прикажавме како би изгледало, настал изгледа џуџе према тој блок. Настал изгледа џуџе? Да. Настал е колку 11 кати. Сега ќе биде џуџе спрема тоа. Да, пошто овој блок буквално 3-4 пати подолг и во должина и во ширина на... Тоа е како Джевахир зградите, малку повисоки. Една до друга може да се стави. Да се 40, значи една до друга 10 згради на Джевахир. Се не знам тие што знаат во Ново Лисиче во аеродром како функционира. Добро, меѓутоа повторно ќе сатам на градоначалникот, тој мислам рече, па добро што сакате вие на тоа место, знаете што имаше порано. Предпоставам дека асоцира на фабриката. И Демек имаше фабрика која што ве труеше или како и да е, па сега ќе направиме згради, па што урбано решение во урбана средина. И зеленило. Инаку тоа зеленилото тоа е друга приказна што беше покажана по кровови, по Да, тоа не може да се тоа не може да се да. изведе. Значи нема шанси да се изведе тоа зеленило затоа зашто доле имате две подземни нивоа и има сообраќајница. Значи не можете тука да правите дрва што ќе расте до 3-4 кат со токави корења. Плюс, пак повторно викам, тоа е идејно решение. Никој не го обврзува да го направи тоа решение. Ние како детален урбанистички план што ни го предложија и што е на јавна анкета, му ги дава максималните параметри. Добро, но оваа работа е спречена со максималните времено. параметри, извини Драган, Се 10 згради по 30... Не се 10 згради, него цел блок збориме, зависи. Не е важно, нека Значи, огромна површина. Нека еден објект, нека е на површина од 10 згради, таму може да се направи. Едно кратко објаснување. Во медиумите излезе вест дека времено е спречено со 4000 амандмани. Не. Вака сега, 4000 амандмани поднесоа на буџетот советничката група на ВМРО ДПМН. Со тоа што, освен буџетот, ние не изгласавме и програмата за урбанизам. Јас сметам дека доволно и програмата за урбанизам што не е донесена, значи може да спречи носење во 2024 на детални урбанистички планови. Како ќе влие буџетот, јас не сум сигурна во тоа, мислам, предпоставам колегите имаат повеќе. На моментот времено не ме збунува. Времено е заради тоа што вака, значи овој план сега што беше Алумини и неколку други што се исто така во фокус, се носат според стариот закон за урбанистичко планирање. На тој закон му истекува рокот за такви планови што биле у процедура февруари, негде средина крај на февруари. Следнава година. Ако не се донесе до тогаш, општината е должна да ги прави според новиот закон. Значи да ги прави од ново и да иде по новиот закон, таму процедурите се малце по-транспарентни, да речеме, има поголеми. Затоа е толку битката сега да се... Фокусот е токму да се донесе што е можно побрзо. Од друга страна има и измени на законот. Односно да не се донесе. Така? Нашата битка е да не се донесе. Затоа зашто да не се донесе, затоа зашто буквално голем број граѓани си го кажа своето и ние сметаме дека тоа не е нормално од многу аспекти, а и сите советнички групи, освен ГРОМ, излегоа јавно и кажа дека таков детален урбанистички план нема да поддржат. Друга работа морам да спомнам дека и на законот за урбанистичко планирање има веќе ставено измени во кои се предвидува и тој рок да се продолжи за 2 години. Значи некако се обезбедени, кои ќе видите буквално се обезбедуваат на неколку нивоа, да, некој си мисли да точно за вие работи. Како би влијаело, не дај Боже да се усвои овој план на началникот на Карпош, еден цел град, Дебар од прилика 10.000 жители, да се донесе да живее на потек од колку 400-500 метри во должина, да речеме, ширина од 200 метри. Што тоа ќе значи за животната средина тука? Тие луѓе нормално ќе дишат, се шегувам. Ќе имаат секој по едно возило на семејство, така, ќе имаат фекалии, ќе се во системот ќе влегуваат.
Што ќе значи тоа 8,5? 8,5 су тоа што може и повеќе да видат, така? Да. Немаме ние точна представа. Значи, ние збориме само за овој детален урбанистички план. Во процедура се уште 2 детални урбанистички план на Прашка улица. Значи, на истава улица кај што е зградава, покрај тоа има уште планирано уште неколку згради, Настал исто така деталниот урбанистички план е во процедура, значи Настал не е дограден, има уште едно мало парченце, значи мора и тоа да се догради. Така да нема простор во градинките, веќе има деца за чекање, нема простор во училиштето тука што е државното училиште, имаме приватни училишта, така да мада и тие не се доволни волкав број на жители да абсорбираат, да. Едноставно не само што ќе се уништи Карпош, што ќе влие на самото Тафталиџе, ќе влие на Карпош, ќе влие и на цел град Скопје. Мислам дека во однос на тоа колку станови ни имаме изградено, а не продадено, дека имаме повеќе станови во Скопје, кој ќе ги насели... Секој трет е празен. Кој ќе има добивка од ова, се знае. Одредена група на луѓе кои ќе добијат огромни средства, огромни средства се во прашање, значи колку чини квадратот, дури негде се идеше да заработка од 1000 евра од квадрат, чиста заработка. 1000 евра од квадрат? Па според некои архитекти добивме такви информации. Дека зборуваме за десетици, стотици милиони евра може. Таа е целта зашто се градат. Нема цел дека требаат станово, не ни требаат станови, не ни требаат жители. Зеленилото што е на слики не е реално и нема воопшто тоа да го поништи сето она што ќе биде направено. Значи, основната идеја и потреба за ова е само профит на одредени... Да замисламе на ситуација многу практична. 10, 12, можеби 15.000 луѓе со сите тие 3 објекти. Минимум 3-4.000 возила. Значи, вие наутро са Бајлево работен ден, понеделник до петок, имате меѓу 7 и 8 часот, оттаму излегуваат стотици возила и се приклучуваат, тоа е на Теодосиј Гологанов, чинам дека е на таа улица, порано Иво Ларивар. Од Прашка излегува или на 8 септември, па после или на Партизански или Теодосиј Гологанов. Во моментов, значи наутро од Прашка буквално има колони, и сега има. Значи сега не можете да поминете ни пешки ни со точак на таа улица, затоа зашто од двете страни постојат паркирани возила. И сега на таа улица викаме ќе донесеме уште толку жители. Планерот збореше дека има излези, значи подземниот паркинг има излези 2 према Прашка, 1 према сервисната улица и 2 према Теодосиј Гологанов, кој според тој детален урбанистички план кој го презема од ГУП е сервисна улица, а тука треба да биде булеварот. Инаку на булеварот не би требало да имам излези. Додека Теодосиј Гологанов е булевар, а не сервисна улица, тие излези не би требало да се реализираат. Значи, фактички, од планираните 5 излези, имаме само 3 излези. Значи, ако се случи тоа, не треба да воопшто да се гравитира кој дел од Скопје. Вие дефинитивно не сакате Карпош да стане Дубај. Да се пошегува малку. Нема шанси Карпош да стане Дубај, така да... Друга е целта на тие згради. Значи, како што кажав, не се мисли дали... Па и приказната за комунали, дека Карпош нема да се развива, све до парите за комунали, мислам дека не е точно, затоа зашто во Карпош се издаваат градежни дозволи, се гради, посебно во Бардовци, во Нерези. Ако видите на издадени градежни дозволи, во главном се градат според урбанистички проекти, значи не е само по детални урбанистички планови. Карпош е голема општина, има доста фирми, така да има доста прилив на пари. Ако се работи со тие средства домаќински, може убаво да се живее во Карпош. Па дури и карпошани се спремни и данокот ако треба да се зголеми, само да имаме подобри услови за живот, а не да се затрупаме со бетон, со нови жители кои, како што кажавте, не само што финансиски ќе влијат и во однос на здравствените импликации од загадувањето. Значи, ќе влијат и во однос на сите тие ресурси инфраструктурни што ги имаме во Карпош, така да трошокот после за да го надминеме, тој е многу поголем. Да, ќе треба да го патиме сите заедно. Да. Невена Георгиевска од организацијата, имаме уште многу прашања, верувајте, меѓутоа времето истече, час и 10 минути веќе зборуваме. Искам да ви кажам, на почетокот ми делувавте малку резигнирана
додека ги соопштувавте сите работи што Многу ги не се има. како уштерат, меѓутоа од друга страна се чувствува дека немате намера да запрете вие лично и како организација, имате максимална подршка, се разбира, ние како медиуми даваме подршка и нас ни се дише чист воздух, ни се пие здрава вода, ни се јава здрава храна. Меѓутоа верувам дека сите заедно ќе мора многу посилно да притискаме. Да, јас тоа викам, колку сме повеќе, толку сме посилни и поголеми промени можеме да направиме. Значи, треба буквално што повеќе луѓе да ги стават овие приоритети пред се, посебно политичарите и Ќе има резултат. Ќе има Благодарим и резултати. верувам дека повторно ќе не бидете гостинка. Само една информација, речиси како да е договорена, не е воопшто почитувани. Вечерва, во овој момент, Сараево е најзагаден град во светот, по него е Делхи, па Дака, па Лахоре, па Кабул, па погодувате Скопје, шести во светот. Позади нафе, например, еден Ташкент, или Калкута, или Карачи, или Акра, например, во Гана. А ако толку сакате да бидете и поточни, значи в Сараево е 391 микрограми, тоа е на метар квадратен, така се доаѓа PM10 На честички. метар, Да. Меѓутоа Лисиче во Скопје има 401. Значи во Ново Лисиче се дише полош воздух отколку во Сараево, кое што е најзагадено во светот. Тука е и Струмица, еве ако некој мисли дека во Струмица е поубаво, во Струмица Да, и 435 Струмица има мг. газ. И Кичево е катастрофа, Да, 394. добра забелешка. Струмица има газ, гасификација има таму. Тоа е тоа, почитувани гледачи, верувам дека одговоривме барем на дел од прашањата што сигурно ве интересираат, за другото можете да прочитате лево и десно тамо каде што лесно се наоѓаат одговори, борбата очигледно ќе мора да биде пожестока, посилна, поубедлива, затоа што немаме каде, барем ние што немаме намера да си одиме од Скопје и од Македонија. Утре во 15 часот репризата издание на оваа емисија, а утре вечер во 22:30 повторно ќе ви се јавим јас и Горан Момировски со нови гости. До тогаш пријатно.